Поздрав до гледачите на телевизија Нова во живо од Ватикан. Токму на плоштадот Свети Петар за 1 час треба да почне историскиот чинот на канонизација, на прогласување на Мајка Тереза за светица. Бројни гости од целиот свет, 600 новинари, новинарски екипи од Европа и ширум светот се овде одблиску да го проследат големиот историски настан на кој е присутна и македонската делегација. Секако една од телевизиските екипи и телевизија Нова која во живо од Ватикан ќе ве информира за чинот на канонизација на скопјанката Гонџа Бојаџиу. Токму во моментов пристигнуваат гости, како што реков, не само од Македонија, Албанија, кои што двете земји кои што ќе имаат посебно значење за овој настан, туку и гости од целиот свет. Овие денови Италија е подзасилено полициско обезбедување, особено Ватикан, токму заради големиот настан и заради присутноста на светски лидери и државници од, како што реков, Европа и целиот свет. Мајка Тереза е добитник на Нобеловата награда за мир и една од највлијателните жени на католичката црква. 19 години по смртта таа ќе биде прогласена за светица. Македонија во последните години одава значителна почит на Мајка Тереза, на светицата која години им помагаше на болните, на сиромашните и на изнемоштените. Овде е присутна македонската делегација која предводи шефот на државата Дьорге Иванов, како што јавив и доцна синоќа. Во делегацијата се и министерот за надворешни работи Никола Поповски, министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска. Тие се заедно во придружба на премиерот Емил Димитриев. Токму председателот Иванов во чин на сплотување на политичките лидери упати и лична покана до лидерите на најголемите политички партии да присуствуваат овде во Ватикан на овој голем настан за светот, но и за Македонија. Присутен тука е лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, дојде и председателот на Социјал-демократскиот сојуз Зоран Заев, има представници високи луѓе од Македонската православна црква и од католичката црква. Тука сме и ние за да ви ги пренесеме и слика и изјави од дел од делегацијата. Секако во живо на телевизија Нова ќе може да го проследите и преносот од светските телевизиски канали кои се подготвени за овој голем настан и, како што реков, силно полициско обезбедување за во наредните 2,5 часа кога се очекува да биде завршен и процесот на канонизација.